Една од најпознатите книги христијански книги кои што западниот свет ги има произведено е книга која што на нашки е преведена од минатата година, е преведена со насловот Патот на христијанинот. Не знам дали сте ја слушнале, дали сте слушнале за таа книга, дали некој пат сте ја прочитале. Ако не сте ја прочитале, јас топло ви ја препорачувам. Не ја препорачувам бидејќи на македонски јас сум тој кој што ја преведе, ама затоа што книгата стварно вреди, да немам јас никаков процент ако купите книгата, чисто да се разбереме, не, да. Ама поентата е дека книгата е навистина многу добра. Патот на христијанинот, напишана од страна на англиски проповедник по име Џон Бањан, чија што главна цел е следната. На еден многу сликовит начин сака да опише кои се благословите и кои се бариерите со кои што се соочува секој христијанин на патот кон Царството небесно, или додека да стигне до она крајна дестинација што се нарекува Царство небесно и вечен живот. И вие што ви е позната, знаете дека е на многу сликовит начин опишано. Он се сретнува со голем број на ликови, значи тргнува од градот на пропаста. Градот на пропаста е неговата грешна состојба. Кога сваќа дека ако остане тука, ќе биде тешко него. И кога ја чита Библијата, сваќа дека има грев во неговиот живот и сваќа дека треба да се покае за тој грев, да го добие спасението кој што се добива преку Христос и да тргне кон небесното царство. И он излегува од градот на пропаста и патува до небесното царство. И на патот до небесното царство запознава голем број на луѓе кои што Џон Бањан им дава имења со доблести и со пороци или со гревови. Еден е попуслив, друг е храбар, трет е надежен, четврт е, не знам, некој е ласкав и така натаму. И идејата е следна, дека овие луѓе кои што ги сретнува, главниот лик се нарекува христијанин, е наречен, овие луѓе кои што он ги сретнува по патот, секој еден од вас ќе ги сретне во животот. Нема можеби да бидат ликови, ама преку ликовите во вашите животи, преку луѓето кои што ги познавате, тие благослови или тие недостатоци, тие гревови, тие мани ќе се пројават преку нивното однесување, а патем кажано ќе се пројават и преку вашето однесување, да се бидеме на чисто. Не се само другите криви, другите лоши, другите прават гревови. И ние сме такви. Така што кога тргнува христијанин, кога тргнува на тоа патешествие, некаде на почетокот заглавува нешто што се нарекува, барем така го преведов на македонски, е мочуриште на обесхрабрување или мочуриште на потиштеност. И оди он по некоја шуме, одеднаш пропаѓа како во жива песок. И не може да излезе од таму, и некој време се мачи, он и уште еден негов пријател кој што тргнаа на патувањето, пропаднаа двајцата во таа така наречена жива песок, во таа некоја си кал, и не можеа да излезат освен со помошта на која што Бог им ја прати преку еден трет лик. Светиот Дух беше во таа ситуација. И кога излегува од тоа мочуриште, од тоа бара, христијанин, да, беше малце обесхрабрен, ама продолжи напред. А другиот лик кој што патуваше со него, се врати назад и рече, знаеш што, овој пат е многу тежок. Се врати назад и се откажа од неговиот пат кон небесното царство. И како што христијанин во таа книга се соочува со тоа мочуриште на обесхрабреност, мочуриште на потиштеност, така и секој еден од нас, кога тогаш во животот ќе се соочи со нешто слично. И денеска доаѓаме до еден текст кај што и самиот пророк Илија се соочува со такво нешто. До сега тоа што го читавме и тоа што го размислуваме за неговиот живот беше Илија прави добри работи, Илија прави позитивни работи и така натаму, ама веќе во 19 глава малце како тонот на авторот да се менува. Човекот кој што воскреснуваше мртви, човекот кој што беше хранет од Бог на многу чудесни начини, човекот кој што повика оган од небото, човекот кој што повика дошт од небото, одеднаш е човек кој што е обесхрабрен. Одеднаш е човек кој што бега од закана на една жена. Језавела, царицата во тоа време во Израел, му се закани и му рече, до утре ќе ти го одземам животот. И кога го слушна тоа, човекот кој што имаше доволно храброст да застане пред десетици и стотици илјадници луѓе и да им каже, вие сте грешни и треба да се покаете, со други зборови тој им го каже, нели? Одеднаш од заканата на една жена си ја свитка опашката и почна да бега. И денеска доаѓаме до моментот кога он е обесхрабрен и таа обесхрабреност, тој страф на некој начин, тој очај, таа потиштеност, он ја носи кон Бог. 19 глава, Прво Цареви, од 4 до 8 стих.
И таму пишува вака: а самиот тој, се однесува на Илија, отиде во пустината на еден ден пат и откако дојде, седна по едно иглоносно дрво и посакуваше да умре, велејки: доста е веќе, Господи. И се случило некој пат во животот да дојдете до ова дереже, да речете: доста ми е више. Некој од вас клима со главата, аман више. Ми се собра толку многу работи во животот што доста ми е веќе. Илија токму тоа ме интересува што барем Илија го доси тоа кај Бог. Знаете која грешка правиме ние некогаш? Доста и се жалиме на другите луѓе. Доста ми од ова, доста ми од тоа, и другите луѓе што можат ти помогнат. Ќе речат: ајде ќе биде подобро, уживај. Доаѓаат подобри денови. Ама предноста на Илија во оваа ситуација на потиштеност е: доста е веќе, Господе, јас ова, Господе, со тебе сакам да го процесирам. Нема ништо лошо да сподели со луѓето. Далеко тоа, Бог не ги дал луѓето, ни дал заедницата, семејството, да ги споделиме овие мисли кои ги имаме со нив. Ама прашањето е: доаѓаме ли кај Бог или само процесираме со луѓето? Бидејќи во зависност од тоа како пристапуваме на овие тешки периоди во животот, или ќе останеме заглавени во нив, или ќе минуваме низ нив. Илија доаѓа и вика: доста е веќе, Господи, прибери ја душата моја, со други зборови, земи ми го животот. Веќе не ми се живее. Видов што видов, проживав што преживав, ајде да си одам јас дома. Бидејќи јас не сум подобар од предците своји. И легна и заспа под дрвото. И ете ангел го допри и му рече: стани и јади. Илија погледна и ете до возглавницата негова стои печена пита и стомна вода. Тој касна, пивна и пак заспа. Шубав живот. Си јадеш, си пиеш, си спиеш. Јаков наш не е тука, ама моментално таков му е животот. Си јаде, си пие, си спие, тоа е тоа. Ангелот Господов се врати повторно, се допре до него и рече: стани и јади, бидејќи те чека долг пат. Тој стана, касна и пивна и откако се подкрепи со таа храна, одеше 40 дена и 40 ноќи до Божјата гора Хорив. Значи, пророкот Илија ги повикува во тоа време, во времето на пророкот Илија, во Израел владе идлопоклонство. Израелците го исповедаат Господ Бог, вика: да, ние си веруваме, они им се откри на Аврам, на Истак, на Јаков и така натаму, им се откри на нашите прататковци, ама меѓувреме почнуваат да се поклонуваат на други богови. И одеднаш во Израел имате ситуација каде што израелците си имаат неколку богови наредени и во зависност од тоа што им треба во животот, му се молат на тој конкретен бог. Илија доаѓа пред народот и вели, на некој начин прво на народот му вели: доста е веќе, денеска треба да одлучите кому ќе служите. Или ќе служите на Господ Бог, или ќе служите на Ваал. Во тоа време, после Господ, главното божество во Израел. И неговиот предлог е: ај ќе направиме вака. На планината Кармил ќе поставиме жртвеник. Еден жртвеник ќе постават Вааловите пророци, еден жртвеник ќе поставам јас. Вааловите пророци, тие лажни пророци, нека му се молат на својот Бог. Ако пушти оган од небо, тогаш што е вистинскиот Бог. Ако Господ пушти оган од небото, тогаш што е вистинскиот Бог. Вааловите пророци се молат, штам, нема ништо. Се моли Илија и паѓа оган од небото. И како резултат на тоа, Илија им вели на израелците: ова е многу, за некој многу екстремен акт, им вели на израелците: фатете ги овие лажни пророци, и вика 450 луѓе во еден ден ги заклаа крај потокот Кишон. Идејата за тоа колење, иако за некој од вас, нели, за сите звучи малце екстремно, овие луѓе правеа многу штета во Израел. Ако ги оставиме да живеат, ќе направат уште поголема штета во Израел. Со други зборови, кога нешто ти прави во животот штета, не го штеди. Не му покажувај милост. На време сец него, затоа што ќе ти прави уште поголеми проблеми. Било да е греф, било да е начин на комуникација кој што другите ги повредува, што и да е. Кога ќе согледаш дека во животот имаш нешто што ти прави штета, не покажувај милост. Не покажа милост, бидејќи на твоја штета ја покажуваш милост. Или ќе бидеме безмилостиви кон гревот, безмилостни кон гревот, или гревот ќе биде безмилостен кон нас. Некој од нас ќе биде жртва, или ти, или гревот, или јас, или гревот. Ние одлучуваме кој ќе биде жртвата. И кога слушна царицата ја завела дека што Илија напри со овие пророци, му се закани, му рече: до утре ќе ти го земам животот. Илија стана и во 3 стих вика: отиде во Јудеја. И сега кога отиде во Јудеја, значи нели од Израел оди во Јудеја, од север иде на југ, кога иде во Јудеја, американците имаат еден многу убав израз кај што викаат: скокна од тавчето во огнот. Затоа што он бега од Језавела, така, од Израел, кај што е она царица, иде во Јудеја, каде што царот на Јудеја е оженет со сестри на Језавела. И сега ако го најдат,
ќе го најдат и таму ќе го најдат. И после некое време се опамите човекот вика и самиот тој отиде во пустината на еден ден бат. И во 3 стих вика он го остави својот слуга. Го приметивте тоа. Значи, оди во Јудеја и кога стигна во Јудеја му рече најверојатно на слугата: седи си ти овдека, јас ќе идам сам во пустината. И сега помеѓу толкувачите на Светото писмо велат дека причината зошто Илија го направи ова е затоа што сакаше да го поштеди својот слуга од прогонство. Сакаше да го поштеди својот слуга од неволја. И ја сваќам таа логика, сваќам дека кога ти страдаш, сакаш другите блиски до тебе што подалеку да бидат од тебе, за да не страдаат заедно со тебе, ама не сум баш најубеден дека кога ти е тешко во животот, кога се наоѓаш во некаков очај, во некаква потиштеност, дека е добро да си сам. Не сум баш најубеден во тоа. А тоа што кога сме сами, ние сме многу поранливи на нападите на сатаната. Кога сме сами, кога нема некој да биде тука за подкрепа да не биде, кога нема некој тука да биде за да не охрабри, за да ни каже не се обесхрабрувај. Знам дека е тешко, ама Бог е со нас и така натаму, многу сме посклонни бидејќи приметете дека Илија го остави својот слуга и сакаше да оди во пустината да биде сам. Ама Бог не го остави сам, му прати ангел. Со други збори сакаше да му каже не ти е период да биде сам во животот. Има периоди во животот кога е добро да се одвоиме и ако сметаме дека треба да поминеме некој период во самотија, не во саменост, во самотија, добро. Дори библиски е, Христос се повлекуваше така за молитва. Ама некојаш кога ти е навистина тешко, нема смисла да ги одбиваш луѓето што се блиски до тебе. Да, можеби нив ќе им биде тешко да те видат дека страдаш и дека се соочува со потиштеност, соочи и така натаму, ама Бог има причина зашто Бог не поставил во заедница. А тоа што кога си изолиран, кога си сам, гледајте Animal Planet или некои такви емисии, ќе видите како лавовите и како другите предатори ловат. Ги изолираат тие кои што сакаат да ги ловат. Така? И кога сме изолирани, јас мислам дека сме многу поранливи на нападите на сатаната. И доаѓаме до оној стих кај што Илија му вели на Господ, вика 4 стих: доста е веќе Господи. Ако можем да направиме слободен превод на овој стих или на ова жалба која што Илија принесува пред Господе, Господе преку глава ми од се. Ајде, така, некој, ако има уличен превод на Библија, да ќе Господе преку глава ми од се во животот. Земи ја мојата душа. И причината зошто на Илија му дојде преку глави, зошто беше обесхрабрен е повторно тие настани кои што пред малку ги спомнав на кратко. Контекстот е дека Илија многу се трудеше, дека многу правеше и на некој начин на крај тие резултати кои што он ги очекуваше, не беше тоа што тој го очекуваше. И кога многу се трудиш во животот, кога многу правиш во животот, вложуваш напор во нешто, ама нема повратен ефект како што ти сакаш да има повратен ефект, многу е човечки, многу е нормално човек да се обесхрабри, да му дојде преку глави, да биде во искушение да дигне раце од се, па дури да дигне раце од животот. И тука сакам да напоменам нешто што е многу важно во однос на Библијата, а тоа е следново дека во Библијата животите на библиските ликови за кои што читаме, мажи, жени, кои да се, Библијата ги представува такви какви што се, а не такви какви што требало да бидат. Авторот на оваа книга можел многу лесно да го изостави овој дел. Да, Илија повика оган од небото, потоа повика и дош од небото и тука да заврши неговата животна приказна. И ки испане, па види го ти Илија, во се е добар, во се прави добро, никогаш не греши, никогаш не прави ништо, никогаш не се наоѓа во некоја отчајна, во некоја потишена ситуација. Ама авторот намерно го пишува ова, бидејќи е реален дел од неговата приказна. Не сокрива ништо. Во Библијата луѓето се опишани такви какви што биле, а не такви какви што требало да бидат. Сега, вистина е дека ако земете да го читате Светото писмо, ќе забележите многу често дека Библијата ни поставува одредени стандарди. Не пишува само еве вакви сте, туку еве кој што треба да се стремите. Еве го Христос како еден краен пример за некој кој што треба да го следиме и некој за кој што треба некој на кој што треба да стануваме се послични и послични. Ама додека да дојдеме до тој момент, Библијата вика еве какви сте во моментот. Еве какви биле тие мажи и жени кои што низ историјата му верувале на Бог, му служеле. Тие еве ги какви биле.
имале позитивни, ами имале и негативни моменти. Имале моменти кај што ќе речеме, види го овој херој на верата и моменти кај што ќе речеме, што се случува со човекот. Нешто не е во ред. И затоа, она што е важно да го имаме на ум за Библијата е дека во Библијата немаме прескриптивен или нормативен приказ на ликовите, туку имаме дескриптивен, односно описен приказ на ликовите. Какви биле, а не какви требало да бидат. Се разбира, со тоа Библијата сака да не подсети дека како и тие, така и ние сме само луѓе. И колку да имаме силни страни и силни моменти и во верата, и во службата, и во меѓусебните односи, ќе дојде момент кога ќе паднеме. И овие нивни падови, овие нивни моменти на потиштеност, на очај, на сомнеш, не треба да ни бидат нас денес изговор да речеме, па ако Илија можел така да прави, можам и јас вака да правам. Туку поентата е, ако веќе си во таква ситуација, ти си во добро друштво. Бидејќи Илија, земете читате ги псалмите. Често псалмистот се наоѓа, можеби не вика земи ми го мојот живот, Господе, ама често се наоѓа во ситуација кај што вика, Господе, искрено ти кажам, не баш овие збори, ами ги уредува ако читате, искрено ти кажам и нема смисла во што го гледам во светот. Во еден од псалмите пишува, тие што се безбожни напредуваат, тие што прават греф најмногу зло напредуваат во општеството, ние што се трудиме да ти угодиме, се нешто не се случува во животот. И вика, искрено, Господе, ми нема ова логика. Ама на крај се охрабрува, вика, на крај кога отидов во Божиот храм, сватив кој е крајот на злобниците, кој е крајот на грешниците и сватив кој е крајот на праведниците. Мојсей во еден момент од неговиот живот, од неговата служба, дојде кај Бог и рече, земи ми го мојот живот. Јона, пророкот, дојде во еден момент кај што му рече на Бог, земи го мојот живот. С други збори, Библијата нема да речем дека е полна, ама од време на време ќе видите во некои страници или луѓе кои што им е додено преку глава од се. И пророкот Илија беше малце збунет во оваа ситуација. И еве зошто беше збунет. 19 глава 3 стих. Нели, 19 глава 2 стих он ја слуша таа закана од Језавела. Дека дотре ќе му го одземе животот. Во 19 глава 3 стих пишува: кога го виде тоа, Илија стана и замина за да го спаси животот свој. Што значи да го спаси животот свој? Дека не му се умира, дека сака да го зачува животот, сака да продолжи да живее. Тоа е 19 глава 3 стих. 19 глава 4 стих Илија вика: Господе, земи ми го животот. Чекај се. Вчера сакаше да го спаси животот. Денеска доаѓа пред Господ вика: Господе, ти земи ми го животот. Беше збунет човекот. Беше збунет, ама добрата работа во целата оваа ситуација, овој текст кој што го читаме, е дека таа негова збунетост, таа негова потиштеност, таа негова разочараност, тој очај го донесе пред Бог. Илија не беше окей во оваа ситуација. И некој пат и ние нема да бидеме окей во животот. Знаете како велат? Окей ако не си окей. Ама јас ќе додам на тоа, се додека тие чувства и тие причини зошто не си окей, ги носиш пред Бог. Може да е нешто лично, што нема никаква врска со другите, може да е нешто поврзано со твоето семејство, може да е нешто поврзано со црквата на која што припаѓаш, со работата, со некои други животни околности, што и да е. Окей, ако не си окей, се додека тоа го носиш пред Бог. И му викаш на Бог: Боже, еве што се случува. Оно што мора да го имаме предвид дека Бог не се навредува кога доаѓаме пред Него со вакви зборови и со ваков став. Доста ми е, Господе. Не се навредува. Ја би рекол се навредува кога ќе дојдеме кај Него со онаа маска на: леле, Господе, колку ми е убаво во животот, а внатре душата ти плаче. Тогаш Бог вели: како стварно се чувствуваш, ај кажи ми. Бидејќи знам, ама добро да го искомуницираш, бидејќи секој добар и здрав меѓусебен однос по дефиниција мора да има искреност. Мора да има отвореност. Ако дојдеме кај Бог со: Господе, супер ми е, јас мислам дека Бог ќе рече: баш ми е што ти е супер, ајде да видиме. Те рече што ти е супер. Ако дојдеме кај Бог со ставот: Боже, тешко ми е. Боже, доста ми е. Тогаш Бог веќе почнува процес во нас. И некои толкувачи на Светото писмо велат дека Илија
во овој период од неговиот живот страдаше од депресија. Ако земете да читате коментари и проповеди да слушате, многу често се зборува за тоа дека Илија страдаше од депресија. Сега, ја не би се осмелил сега илјадници години подоцна да му поставам диагноза на пророкот, ама факт е дека има симптоми кои што барем деломно кажуваат на тоа. Кога човек е во таа душевна состојба, многу често сака да се изолира од другите. Многу често сака да биде сам, да не биде помеѓу други луѓе. И Илија во 3 стих вика, се тргна од својот слуга. Сакаше да биде сам. Кога човек се наоѓа во таква душевна состојба, често сака неговиот живот да престане, да прекине, да заврши. И Илија доаѓа кај Бог и вели: Господе, земи го мојот живот. Тоа е тоа. Дали било депресија или не сакам да навлегувам. Ама факт е дека на пророкот не му беше добро во овој момент. И денес има многу луѓе кои што се чувствуваат како него. Не знам, можеби тука денеска има некој присутен кој што вика: стварно ми е преку глава од се во животот. Веќе сум притиснат од многу страни и не знам дали ќе можам да издржам веќе. Проблемот на голем број луѓе е што таа потиштеност, таа разочараност не ја носат пред Бог, туку се обидуваат да лечат на други начини, на други места. Ќе одат по кафани, ќе одат по аптеки, ќе одат на шопинг, на шетање и така натаму, ќе се фатат за некој порок и се мислат дека тоа ќе им го реши проблемот во моментот. И со некој од овие работи што ги спомнав, немам ништо против, ама ако се прават со прави мотиви. Ако се прават со сакам да уживам во живот, а не сакам да лечам душевен проблем преку нешто материјално. Никад нема да го решиш тој проблем. Јас ти гарантирам дека никогаш нема да го решиш. И непријателот на нашите души, сатаната, сака душевните проблеми да се обидуваме да ги лечиме преку материјални решенија. Бидејќи никој пат нема да го најдеме решението. И цело време ќе се вртиме во круг и ќе бараме, и ќе трагаме, и ќе се тапкаме во место и ништо во нашите животи нема да се смени. Илија не беше окей. И во контекст на тоа, моето прашање за тебе денес е: каде ги носиш своите чувства и своите мисли тогаш кога не си окей? Тогаш кога си разочарана? Тогаш кога можеби не гледаш смисла веќе во животот? Каде ги носиш тие работи? Каде ги принесуваш? Сам ги процесираш? Или ги принесуваш можеби пред некој човек? Ги принесуваш можеби пред некој друго идолче во животот кој што мислиш дека ќе те го реши моментално проблемот? Вика, Илија отиде во самиот тој отиде во пустината, 4 стих. И верувам дека пустината тука е буквална географска одредница, а исто така може и фигуративно да се земе. Мислам, првично е географска, ама можеме да го земеме и фигуративно, како некое второстепено значење. Човекот беше во пустина, суша доживуваше одредена. И секој од нас кога тогаш ќе отиде во пустината. И знаете, кога сте во пустина, имате опција или да одите сам низ пустината, или да си имате туристички водич. Ако го земете Бог како туристички водич, додека сте во пустината, јас ви ветувам дека пустината ќе биде само една пропратна станица. Нема да биде крајна дестинација. Ама израелците се сеќавате кога беа во пустината, сте додека не изгина таа грешна генерација, само вртеа кругови. 40 години вртеа кругови. Зошто? Бидејќи се тераа по свое. И кога си во пустината, ако си тераш по свое, ќе вртиш во кругови и никаде нема да стигнеш. Се дека Бог нема дозволиш на Бог да интервенира и да почне да действува во тебе. И вика, откако Илија си ја кажа маката пред Бог, во 5 стих вика: и легна да заспа под дрвото. Интересно ми е тоа што кога Илија си ја кажа својата мака, му го кажа на Бог тоа што му лежеше на срце во моментот, не продолжи, например, со некоја друга, ако може така да наречеме, духовна активност или дисциплина. Не пишува, Илија му кажа на Бог: Господе, преку глава ми е, земи ми ја мојата душа, не сум подобар од предците своји, и ви ги после тоа да земе, и после тоа Илија зема што да пре, да чита Библија. Не. После тоа си легна и си заспа. И знаете, некој пат кога сме во некоја таква ситуација во живот, каде што стварно сме уморни од се што ни се случува и може би не дојдено преку глава, некој пат може би решението покрај другото е во тоа човек да се легне да си заспие.
Кога си уморен, кога си истоштен. Знаете, да беше некој од нас таму, во оваа ситуација со пророкот Илија, ќе му речевме, ао, Илија, па ти штом се чувствуваш вака? Па ти мора да постиш, бе, брат. Па ти мора сега да земеш писмото, Тората, бе, на памет да ја научиш. Или Илија, ти треба си најдеш советник, брат, ти треба на советување да одиш. Мораш да го решиш овој проблем. А Илија си заспа. Јас верувам дека овој сон беше даден од Бог. Бидејќи во моменти кога си уморен, во моменти кога си истоштен, некој пат ја би рекол, ова може ќе ви звучи како богокули, ама нека ви звучи, не ми е гале. Спиењето е подобро од читање Библија некој пат за твоето духовно здравје. Има моменти кога спиењето е подобро од тоа да земеш и да се молиш. Има. Не гледам ја во Библијата стих што пишува спиењето никогаш не е поважно од Библијата, или Библијата секој пат е поважна да се чита Библијата отколку да се молиш, или секој пат е подобро да постиш отколку да спиеш, или што и да е. Има моменти кога си уморен, кога телото е капнато и кога сонот ќе ти помогне. Јас верувам дека некој пат најдуховното нешто што можеме да го направиме за нашето здравје, мислам најдоброто нешто што можеме да го направиме за нашето духовно здравје, да си легнеме, да си дремнеме. Да, Бог ти ја дава дозволата, ти го дава благословот, кога си уморен, кога ти додема преку глава од се во животот, да, ти помоли се, никој не ти го одзема тоа. Ама легни и поспи, можеби ќе ти биде подобро после тоа. Вистина е дека, и се сетите ноќта кога Исус беше предаден, вика бдееше во молитва со учениците, и учениците заспаа. Исус им рече, абе, не спиите, бдејте во молитва со мене. Тоа е вистина. Ама не можеме да го земеме тој настан, како и да изградиме цела теологија врз основа на тој настан, дека секој пат, ако тебе или ти се спие, или ти се чита Библија, или ти се моли, ти мора да ги одбереш овие другите две. Ако не, ти не си доволно духовен. Нема врска. Ако сонот е лош, Бог не може да го создаде човекот да спие. Ќе го создадеше 24 сати само да прави нешто, само да работи, само да биде активен. Кога Бог ни дал сон, треба да го ползуваме, бидејќи некогаш добро ќе ни влие. И го разбуди, ангелот вика го разбуди и му рече стани и јади. Не му рече стани и продолжи да се молиш. Не му рече стани и читај Библија. Не му рече стани и пости. Не му рече стани и оди да им пророкуваш на луѓето. Значи не рече ни читај, ни моли се, ни пости, ни служи. Туку во моментот што му требаш на Илија? Да јаде. Сникерс има една реклама. Ти не си ти кога си гладен. Сте ја виделе сигурно. Ја не знам од кај ми идејата за таа реклама, има библиска подкрепа. Ти не си ти кога си гладен. И некогаш тоа што е потребно е човек да се наспие и човек да се најаде. И забележете дека во 3 стих, односно во 2 стих, Језавела на Илија му праќа известувач и му вели доутре, ако не ти го одземам животот, боговите нека ми направат тоа што им го направи на тие лажни пророци и нека ми додадат уште повеќе. Значи во 2 стих Језавела му праќа известувач, а во 5 стих Бог му праќа ангел. Кога ќе дојде сатаната да те напаѓа со неговите лаги, со неговите идеи, кога ќе ти праќа известувачи, ако може така да кажеме, знај дека и Бог ќе ти прати известувач. И Бог ќе ти прати некој, или ќе ти даде на некој начин ќе те подкрепи во таа ситуација. Кога сатаната ќе се обиде да те дотепа, Бог ќе се обиде да те подигне. Сатаната му пушти известувач, Бог му пушти ангел. Известувачот му рече животот ќе ти заврши, ангелот му рече стани и јади. Не му рече стани и бегај. Што друго стани и јади, уживај. Ништо нема да се случи. И вие кои што имате, ако може така да кажам, искуство со Бог, во верата со Бог и така натаму, знаете дека во верата во Бог, знаете дека кога сте потиштени, кога ви е тешко во животот, ако сте отворени за Божјото дејствување, Бог ќе ви најде начин како да ве освежи. Ќе ви најде начин како да ве подкрепи. Некој пат ќе дојде некој, не викам дека се ангел сигурно ќе ти пушти, ама некој пат ќе биде човек, некој пат ќе биде група на луѓе, некој пат ќе биде одредена ситуација, некој пат ќе биде нешто што не ви си планирал, си го слушнал или си го видел на интернет и си викаш: "И знаеш што полесно ми е во однос на оваа ситуација. Полесно ми е, во однос на овие мои сомнежи.
Јас знам мислам дека беше година-две отприлика, имав некоја лична криза во однос на повикот кој што Бог ми го има дадено во животот. И почнав да размислувам сериозно да го доведам во прашање тоа дали Бог ми повикал да проповедам или да си најдам нешто друго што ќе го правам во црквата, да оставам другите нека проповедаат. И се одреден период со таа идеја си играм, одреден период, неколку дена мислам дека беа во прашање. И одеднаш на Facebook ми пишува човек кој што нит го знам, нит го познавам, човек по име Ерхан. Роден во Прилеп, ми се представи, живе некаде во странство, диаспората и само кажа: "Еј, ви ги слушам проповедите секоја недела, слава на Господ за вас, само продолжете да го правите тоа што го правите." Тој човек врска немаше, што се случило тука. Ама Бог знаеше. И Бог го пушти и рече, преку него ми рече: "Знаеш што? Продолжи. Продолжи и служи." Толку, ништо повеќе. Кога се наоѓаш во таква ситуација, Бог ќе најде начин да те охрабри. Бог ќе најде начин да те поттикне. За Илија беше ангел, за други во Библијата бил ангел, во прашање, најчесто денес ќе биде човек. Бидејќи зборот ангел во суштина значи гласник, некој што носи одредена порака. И таа порака можеби нема да дојде со некој кој што има крила и свети и така натаму, ќе дојде преку човек од месо и крв и ќе рече, Бог ќе ти рече преку него: "Знаеш што? Преку ова ме благослови, фала ти за ова што го правиш, ова го правиш добро, продолжи напред" и така натаму. Бог има начини како да ги подкрепи своите слуги, оние кои што му веруваат во време на неволја. Илија се најаде првиот пат, вика Илија: "Погледна и ете до возглавницата", 6 стих, негова стои печена пита и стомна вода. Тој касна, пивна и пак заспа. Ова ви е бебешки живот. Касна, пивна и пак заспа. Ама после тоа ангелот повторно го буди и му вели вака: малце поинаква порака, малце попродолжена верзија од пораката. Вика: "Стани, јади, бидејќи те чека долг пат." И оваа изјава не треба да ја толкуваме според мене покрај другото во контекст на 19 глава 2 стих, каде што Језавел му вели: "Утре ќе ти ја земам душата, ќе ти го земам животот." Кога Језавел му рече: "Ќе ти го земам животот", Бог преку ангелот му вика: "Те чека долг пат." Со други зборови, ова те чека долг пат значи ќе живееш. Значи влакно нема да ти фали од главата. Кога непријателот вели едно, Бог му дава поинаква порака. И покрај тоа што дојде потиштен кај Бог, и покрај тоа што дојде обесхрабрен, дојде во некоја состојба на очај, Бог не му рече: "Илија, ај сега иди среди се ти малце, подобри се, нека ти биде подобро во животот, па после дојди кај мене и моли ми се. Бидејќи ваков не можам да те гледам." Туку го прифати таков каков што е. Бог не прифаќа такви какви што сме. Некој рекол: "Не прифаќа такви какви што сме, ама премногу не сака за да не остави такви какви што сме." И тоа е вистина. И тоа е вистина и во случајот на Илија, кој што ќе видиме во следните проповеди. Ама Бог не го отфрли пророкот бидејќи му беше тешко. Бог не отфрла кога ни е тешко. Баш напротив, Бог вели: "Дојди." И таа потиштеност, тоа што те мачи, таа обесхрабреност, донеси ги пред мене. И по таа средба со ангелот, јас не верувам дека на Илија сосема му беше добро и од сега натаму се беше окей. Као што ќе видиме во следните проповеди, он повторно се жалеше пред Бог. Ама барем му беше доволно добро за да продолжи напред, да продолжи на тоа патување кое што следеше до планината Хорив. И знаете, зборуваме за тоа дека Бог не прифаќа такви какви што сме, со нашиот очај, со нашата потиштеност, со нашата разочараност. И тоа е така, и слава на Господ. Ама христијаните треба да се стремат да бидат како Бог. И во контекст на тоа, моето прашање е: дали луѓето може да бидат отворени пред тебе и пред мене и во оваа заедница на овој начин? Ја мислам дека ако денеска Илија дореше со оваа молитва и ќе рече: "Господе, земи ми ја мојата душа", ја мислам дека ние ќе се шокиравме сите, ќе речеме: "О, чути, кај нас во црква така не се збори." Не, кај нас само: "Слава ти Господе, алелуја, добар си Господе, се ми е добро." Ама можеме ли да бидеме доволно отворена заедница за тие кои што ќе речат: "Знаеш што, преку глава ми од животот", да речеме: "Те сваќам. Те сваќам и хајде да видиме како да продолжиш напред."
Ајде да видиме што е тоа што можеме ние како заедница да го направиме за да те подкрепиме оваа ситуација, за да се тргнеш напред према планината Хорив. А планината Хорив е место на обновување. Место каде што он достигнува на точка каде што веќе е охрабрен и веќе има сила да продолжи напред и да се продолжи со службата. Црквата треба да биде место, треба да биде група на луѓе каде што луѓето ќе можат, другите што се потиштени, ќе може да дојдат и барем малце подобро ќе се чувствуваат да продолжат кон целосна обнова на нивните животи. Илија не беше окей. И за нас денеска треба да не забораваме дека е окей ако не сме окей. Се додека тоа го носиме пред Бог. Ја би рекол дека он скоро дури како да беше дојден дека спремен да се кара со Бог за се што му се случува во животот. Ама Бог не го отфрли. Бог го прифати и Бог во него преку ангелот и после тоа што ќе го направи почна еден процес на обновување, почна еден процес на, ако може да кажам, исцеление на таа разочараност, на таа потишност која што имаше во него. И ако сме доволно мудри да го направиме тоа што Илија го направи, јас верувам дека Бог во нас ќе почне процес на исцеление. Можеби тој процес на исцеление нема да изгледа како што ние очекуваме. Можеби тој процес на исцеление нема да се случи во моментот кога ние очекуваме да се случи. Али ако доаѓаме кај Бог со нашите мисли, со нашите чувства, со нашите дела, такви какви што се, не такви какви што треба да, такви какви што се, јас верувам дека Бог ќе почне процес. Ако дојдеме кај Бог такви какви што сме, јас верувам дека Бог почнува процес на действување кој што ќе води кон тоа да бидеме такви какви што треба да бидеме. Нема да бидеме совршени на оваа земја. Ама битно, Бог не останува глув на плачот на своите слуги. Тоа мора да го имаме в предвид секој пат кога ќе се соочиме со ваква ситуација.